70 денари за еден час паркирање во центарот на Скопје. Од денеска за 20 денари поскапува паркирањето во центар и ќе се плаќа во зависност од зоната, велат од ПОЦ. Поскапувањето се однесува само на паркирањето од час, додека пак за месечниот билет, дневната карта и останатите услуги на ПОЦ, цените остануваат исти. Граѓаните поделени, за едни било добро што цената оди нагоре, зашто центарот буквално се задушил од возила, но за други не било добро што се удира по џебот на граѓаните. Ако гледаме од аспект на центарци, тие ќе речат малку е, треба уште повеќе. Ако гледаме од аспект на луѓе што не живеат во центар, па навистина 70 денари за еден час е премногу. Ако е без пари, па не ќе можеме пешки да одиме од што има коли. Така, добро ли е што поскапуваат? Па добро е, кој има мака ќе дојде и ќе најде место. А ние сите доаѓаме да пиеме кафе. Мислиме дека не треба да поскапуваат. Затоа што кога е поевтино, повеќе луѓе ќе го користат паркингот. Но има и такви граѓани кои велат дека што и да направат градските власти, паркирањето во центар немало никогаш да се реши. Само се обични приказки што кажуваат дека ќе го решат тој проблем. Не може да го решат тој проблем. Буквално ќе ви дојдат дома, ќе ви влезат у соба. Инаку, Општинското претпријатие за паркирање почнува со нова кампања за подигање на јавната свест под слоганот „Центар не е паркинг“. Градските власти велат дека со овие видео пораки сакаат да апелираат до граѓаните да користат алтернативни начини на превоз. Нормално, луѓето кои што доаѓаат од страна повеќе да ги користат катните гаражи, монтажните паркинзи кои што се комерцијални. Ако граѓаните знаат дека нема простор каде да се паркираат и дека треба да платат повисока цена за паркирање, се надевам дека повише ќе користат јавен превоз, алтернативен превоз. Инаку, зголемувањето на цената на паркингот е во насока да се стимулираат граѓаните и наместо со автомобил до центарот на градот да доаѓаат со градски превоз.